Изградбата на регионалната депонија кај Мечкуевци се уште тапка во место откако Свети Николе не ја подржа одлуката за локацијата и побера промена на местото каде таа ќе се гради. Ова ја забави постапката за распишување на тендер за изградба, а се уште не е започнато ниту чистењето на дивите и нестандардни депонии. Во меѓувреме, депониите во општините од Истокот и понатаму се голем проблем за општините и јавните предпријатија. Апсолутно, значи не имаме проблем со имаме две депонии, една е за градежен шут, другата за комунален отпад. Во Делчево имаме проблем повеќе месеци наназад. Постојано, значи, вршиме напори со територијалната противпожарна единица за гасење со вода, со посипување со земја, меѓутоа тоа се наслаги кои што се стварани 30 и повеќе години, така да во внатрешноста се ствараат тие хемиски гасови кои што согоруваат и едноставно некако сме безпомошни за да го решиме тој проблем. Парите за изградба на регионалната депонија во источниот и североисточниот регион и Свети Николе се обезбедени преку грант од Европската унија, додека за овој проблем да се реши и во останатите региони во државата се чека одобрување на грантови од инвестицискиот фонд. На тековниот повик за инвестициски грантови Северна Македонија учествува со 3 нови проекти во вкупен износ од околу 53 милиони евра. И тоа, 2 проекти од областа на енергетиката, реновирање на 6 хидроцентрали и изградба на ветернички парк во Богданци, и еден од областа на заштитата на животната средина, изградба на регионални центри за управување со цврст отпад во регионите Полог, Пелагонија, Вардар, Југозападен и Југоисточен регион. Дополнително, државата се подготвува и за заем од 55,3 милиони евра од ЕБОР, но претходно мора да биде усвоен законот за заем кој се уште е во собраниска процедура. Владата на 20 мај годинава го достави до собранието предлог законот за задолжување на земјата со заем кој ЕБОР за финансирање на регионалниот проект за цврст отпад. Во собранието овој закон се носи по скратена постапка, а во моментов тој се наоѓа во второ читање и пратениците треба доправа да го усвојат, како би можело да се потпише договор со ЕБОР за подигање на заемот. По ова треба да следи објавувањето на меѓународниот тендер за избор на компании што би ги граделе регионалните депонии во секој од регионите одделно. Информираат од Министерството за животна средина и просторно планирање. Проектот ќе овозможи современо управување на отпадот за околу 1 милион жители во земјава, а од Европската унија во поставувањето на регионалните системи за управување со отпад го оценија како еден од националните приоритети во процесот на преговорите на Северна Македонија за зачленување во Европската унија.